Рате е 68 годишен пензионер од Чинто. Десетина години произведува граф и го продава на пазар. Го поддржува донесувањето на законот за зелен пазар, зашто смета дека директниот производител или во овој случај земјоделецот треба да се заштити. Епа, ја ќе речам, ја продавам, нема каде да го дадам. Немам каде да го дадам. Еве, имам 5 кила кром кој се роди година, нема каде да го дадам. И се пренуден да дојдам на пазар. Купецот ми го зема 50 динара го дава, мене го зема 20 динара, 30. Па и тоа е монопол. И тука треба да се најде некоја работа. Не сум за човекот тај што има тезга, зашто он плаќа, да има давачки. Али пази, гравот го зема 80 динара, 160 го продава. Каде таа економија? Каде таа логика? Сепак Пере, кој 16 години продава на овој пазар, не се согласува. Вели дека новиот закон не само што ќе удри по џебот на пазарџиите, туку и двојно ќе го намали нивниот број, а со тоа ќе предизвика и намалување на бројот на купувачи. Ако може ја, например, како прекупец, да земам да неговата роба да ја продадам, како може он како собственик на робата да не може да ја продаде? Или премногу бара од таа роба, или не го бива. Ако не го те бива, оди си од пазарот. Не го напаѓа пензионерот што сака да работи, што взима 10.000, 11.000 плата, а сака некој да додат на работа. Тој пензионер е спремен, например, и да си плати данок годишен. Колку таму изнесу, ја не знам, отприка гледам, доја негде 100-150 евра. Например, ја да сум на нивно место, ја би платил, само да може државата да си дополнам пензијата. Да не седам дома со 11.000 пензија, да мислам дали што ќе правам. А се осеќам работно способен. Од Министерството за економија ни одговорија дека и покрај острите забелешки од пазарџиите, законот сепак ќе стапи на сила од почетокот на следната година. Во петок, министерот за економија Крешник Бектеши ќе се сретне со комората на пазарџии за да поразговара околу нивните предлози и критики. Најавени се и можни измени на законот, но дури од следната година.